I go praša jedan upravitel velejki. Dobar učitelje, što da napravam za da nasledam večen život? A Isus mu reče. Zašto me narekuvaš dobar? Nikoj ne je dobar. Osven edini od Bog. Gi znaješ zapovedite. Ne pravi preljuba. Ne ubivaj. Ne kradi. Ne svedoči lažno. Počituvaj gi svoje tatku i svojata majka. A to ju reče. Сето тоа сум го запазил уште од својата младост. Штом го слушна тоа, Исус му рече. Уште само едно ти недостасува. Продај се што имаш, па раздај го на сиромаси и ќе имаш ризница на небото. Потоа дојди и врви по мене. А тој, кога го слушна тоа, многу се нажали, зашто беше многу богат. Штом виде дека тој се растажи, Исус рече. Колку е тешко да влезат во Царството Божје оние што имаат богатство. Полесно е на камила да мине низ иглени уши, отколку богат да влезе во Царството Божјо. Оние што го чуја тоа, рекоа. Тогаш кој може да се спаси? А тој одговори. Неможното за луѓето е можно за Бога. Петар пак рече. Ете, ние оставивме се и тргнавме по тебе. Тој им рече. Вистина ви велам. Нема ниту еден што оставил куќа, или родители, или браќа, или сестри, или жена, или деца, заради Царството Божјо, а да не добил многу повеќе од тоа во ова време, а во идниот свет и вечен живот. И кога ги зеде со себе 12 темина, им рече. Ете, се искачуваме кон Ерусалим. И ќе се исполни се што е напишано преку пророците за синот човечки, дека ќе биде предаден на незнабошци, и ќе се подсмеваат со него, ќе го измачуваат и ќе го плукаат, ќе го камшикуваат и ќе го убијат, и на третиот ден ќе воскресне. Но тие не разбраа ништо од ова. Овие зборови беа сокриени за нив, и тие не го сватија кажаното. А додека тој се приближуваше до Ерихон, еден слеп човек седеше крај патот и просеше. И штом чу дека покрај него минува народ, се распрашуваше. Што е тоа? Му кажаа дека минува Исус Назареецот. Тогаш тој извика и рече. Исусе, сине Давидов, смилувај ми се. Оние што одеа напред, го опоменаа да молчи, но тој уште погласно викаше. Сине Давидов, смилувај ми се! Исус застана и заповеда да му го доведат. И кога тој се приближи, го праша велејки. Што сакаш да ти направам? А тој рече. Господи, да прогледам. Тогаш Исус му рече. Прогледај, твојата вера те спаси. И одеднаш прогледа и тргна по него, славејќи го Бога. И сиот народ, кога го виде тоа, му воздаде слава на Бога.